Многу кратко, колега, значи, исто мислиме. Прво ви благодарам околу бројката четири деца. Самиот факт, еве, дека не се четири, дека се две, кажува дека бројката четири била паушална. И тоа е во ред. Доблесно е кога некој ќе излезе да дискутира конструктивно како јас со вас, да искочите како и сега, да кажете: „Добро, не е така.“ Значи, да бидеме на чисто, тоа е прво. Второ, јас кажав дека од осамостојувањето до сега, оваа година се градат највеќе градинки паралелно во општините кои што го сочинуваат градот Скопје. Кога биле започнати, кога биле во напредна фаза, кога се во завршна фаза, може да дискутираме. Но највеќе се градат моментално и перспективно по проекти, согласно парите кои што ги дава државата за општините, највеќе ќе се градат во следниот период. Компарација со бивша Југославија не направив. И само на крај уште една реченица, не е добра таа дискусија, не можете да ги окречите, ви ги оставивме. Во бивша Југославија, јас сум роден 83-та, вие сте многу порано, мислам, тоест подоцна родени, ниту вие, ниту јас знаеме како се граделе, ниту кој ги градел, ниту кој ќе ги кречи. Ние сме денес пратеници овдека и треба да видиме што ќе работиме за народот да види аир од ноа што седиме ние во овие клупи. Благодарам.